подкаст. Како? Next Gen. Next Gen подкаст. Next Gen. Next Gen. Како у борба влагаме се, а нема ново мислење тук. Ево пак. 39-та епизода на Next Gen подкаст. Моето име е Георги Докузов. Денешен мој гостин Горијан Гого Славевски. Гого, здраво. Како си? Здраво, супер, брат. Фала на поканата. Фала на тоа што прифати. Оваа епизода е прва имено на Next Gen која снимаме онлайн. Гого се наоѓа во Мајами. За тие што не го знаете Гого, веројатно нема голем дел од вас кои не го знаат, Гого имено пред 2 години, пред помалку од 2 години освои lightweight титулата во бокс со голи раце во организацијата Bare Knuckle FC, која е имено најпозната организација светска за бокс со голи раце. Сакам да почнеме од таму. По тој период те запозна најголемата македонска јавност, беше и тука, беше на гости во повеќе подкасти, повеќе телевизии. Луѓето се запознаа со тебе, го прославија твојот успех заслужено. Сега сакам од таму негде да почнеме. После тоа, набрзо после тоа, ја остави титулата или ти ја зема, како ни шо викаат. Што се случи од тој момент, сакам да почнеме од таму, па полека го развиеме муабетот. Премина во Карате Комбат, нова организација во Америка која исто така доживува огромна експанзија и доживува моментално. Пред известно време имаше твојата втора борба, ако не се лажам. Забележа победа. Трета. Каква беше ситуацијата после титулата, после целиот успех, после што се случи пред негде 18 месеци, кога беше тоа? Нема 2 години, се уште август беше така, ако не се лажам. Да, август месец 2023 ја освоив титулата во велтер во BKFC. После неколку месеци отидов во Карате Комбат. Имаше некои бизнис недоразбирања, каде што и незадоволство од моја страна. Не се исполнија одредени ветувања и заминав во Карате Комбат. Со самото тоа што заминав, они го доживеа малку персонално и ми ја одзема, односно не ми ја одзема, туку на некој начин, што се викам, ме тргна од тоа дека сум светски кампион. И ништо, јас продолжив во Карате Комбат, напред, но се враќам во BKFC. Само секунда се изгуби, значи они одземаат титулата некако без да се договорите за тоа, без официјално да отстапиш. Во кој момент се случи тоа да они да решат да ти укинат титулата? Не дое значи некако до компромис, него дое некако од нивна страна или? Па да, нема да навлагам во детали што се случи во тоа недоразбирање, да речам. И кажав, имаше незадоволство од моја страна, не се исполнија некои работи. Јас заминав во Карате Комбат, односно не заминав, јас им најавив дека ќе имам Карате Комбат борба и никаде во договорот немаше дека аз не се да ние друга организација, не е Bare Knuckle, разбираш, ова беше организација на некој начин НМ организација, да се кажа. И немаше никаде по правила и прописи дека ја не можам такво нешто да направам. Јас се нафатив да се борам за Карате Комбат, они го доживеа тоа лично и ми одземаа титулата. И јас тоа го гледам како нивни бизнес потек, јас имам мој бизнес потек и тоа беше тоа. Јас продолжив во Карате Комбат, направив 3 борби, сега моментално се враќам во Bare Knuckle оваа година. Тоа можеш официјално да го најавиш, така? Па да. Официјално, неофицијално. Сега вака малци имаме и проблеми се го интернетот, веројатно може ќе треба да премина на 3G, ама мислам дека сме добри за сега. Сега сакам пред да те прашам за Bare Knuckle. Ти кажи ми од моја страна имаш? Не, најверојатно, не знам, ние прекинуваме кај тебе? Не. Тоа е unstable connection. Чекај да Најверојатно е кај мене. Чекај вака, ајде сега сме на 3G.
Дали е подобро сега? Катастрофа е се. Да? Да. Чека да се вратиме. Сега е подобро, така? Да. Слушам ја цело време. Да. Еве, сега сме добри. Сега пред да те прашам за BKFC, уште на профилот ти стои 165 шампион во Бернаклев и тоа не го мрдаш. Веројатно уште се осеќаш како шампион, бидејќи и треба да се осеќаш мене ако ме пред, бидејќи официјално никој не ти ја зема титулата. Се сменија двајца или тројца шампиони после тебе, ако не се лажам. Беше Не, еден само се смени. Астен Траут. после тебе не беше Паломињо, кој беше или одма дојде Траут? Паломино се бореше со Астен Траут и Астен Траут го победи. Така, да. Астен Траут ќе збориме за тоа, сега сам за карате комба да ми кажеш. Искрено е како голем фан на целиот тој спорт и тука кај нас се развива цела таа сцена. Ќе спомнеме после Даниела Маркови, нели, извадија злато на европскиот имав турнир и слично, се развива целата сцена. Да ми кажеш печатоци за карате комбат од внатре како изгледа тоа. Од страна гледано како некој фан општо на боривачки спорт изгледа доста чудно. Самиот начин на борење, самата, нели, местото на кое се борат, како и да се вика, не е ни кафес, ни ринг, не знам точно, сигурно има име. Подиум. Хит се вика, не? Од внатре како ти изгледа тебе? Тој твој е некој личен, како се чувствуваш од тие три борби? Но првата борба ми беше шок, затоа проблемот е карате комбат е што не можеш да тренираш, никој нема во ниеден джим нема таков кит каде што ти можеш да се спремаш, мора да се спремаш во MMA кафес или во ринг каде и да одлучиш да се спремаш. Не можеш да го закосиш тој зид, ме разбираш, не можеш да импровизираш. И има интересни правила кои што те менјаат постојано од првата борба до оваа борба, до последната, многу правила се сменија, од типот лакти се вметна ground and pound, поише од 5 секунди. На некој начин стана MMA организација без џиу-џитсу. Значи све има освен џиу-џитсу. И се бориш со кимоно, што мене многу ми е неудобно. И чудно е Значи, дигање на нозе, да, чудно е, не ми се свиѓа тој аспект од организацијата, ама тоа едноставно е, мислам, ти го користам име карате, а освари нема благе веза со карате. Значи, знаеме сите каратето на кој се интересно е. Дефинитивно има адреналин затоа што е три рунди, мора да ги победиш. Мора да победиш 2 рунди минимум за да нели да победиш на поени, а со самото тоа што мора да победиш 2 рунди, многу побрз пейс има, побрз ритам, постојано има акција затоа што нема џиу-џитсу, нема многу борење, луѓе ќе паднат, нели можеш ground and pound на земја, на самиот зид кој ќе легнеш ти не се рачунаш како човек што е на земја, туку може да те удира со се, од нозе до раце, до лакти, до се Нема што тоа grounded opponent, нема како MMA. Која имаш раката на... не е grounded opponent и проблемот кај тоа што е закосено под одрен нагол е што не можеш да се извадиш од таа ситуација. На некој начин не можеш да станеш. Језиво е малце душ. Да, треба да го пуштнеш или некако да го свртиш. Многу е, и викам, деликатно и треба да се снајдеш во самата ситуација, затоа што, како што кажав и претходно, не можеш да ги тренираш тие работи, немаш каков зид во ниеден джим овде во Америка или во било каде во светот. Едино сам да си направиш. Буквално е некоја уличен амбиент, буквално и со... Да. Така малце му доаѓа, ново е, чудно е, те викам, деликатно е, затоа што од една страна е чудно, од друга страна е добро, затоа што знаеш дека никој друг
на светот нема да тренира така да сите што ќе влезат, ако тебе ти е прва борба и него му е прва борба, знаеш дека едноставно е кој ќе се снајде подобро. Буквално улична борба. Како котира карате комбат сега во Америка? Искрено вака. Па не котира на многу високо ниво. Работата кај карате комбат е што имаат конекции со UFC, постојано доаѓаат UFC борци, доаѓаат агенти од UFC, доаѓаат нели менаџери, многу борци од UFC доаѓаат да се затоа што они имаат и како и пит серис. Значи тоа се две борби пред да почнат борбите, две борби се џиу-џитсу или на крај двете борби се џиу-џитсу и најчесто се UFC борци што UFC им дозволува да се борат џиу-џитсу на Доста познати имаше, ако мислам кои беа се као греплинг мечови, нели има пред. и имаше греплинг, да. Така, сега да се вратиме тоаш на Bare Knuckle FC, моментално последнаа година експлодираше на некој начин со уделот на Конор Мегрегор. Влезе во организацијата, направи некој дил така во негов стил, како се останата што прави. Многу се прошири во Европа, многу се расшири на кај Европа и гледам претендира уште поише Bare Knuckle FC да биде и во овој дел од светот. Спомна дека се враќаш, официјално претпоставам можеби немаш датум, се уште не знам како стои тука работа, кога можеш да кажеш за тоа прво? Па можам да кажам дека плановите се за јуни, ама се уште нема ништо потпишано, нема ништо официјално. Треба во наредните неколку недели да седнам со нив и да потпишам одреден договор. Ќе видиме како ќе движат работите. Има планови, имаше и понуди за во Италија сега, што е евентот во април. Најавија во Рим. Некои работи, да, не во Рим, во Фиренце. До Фиренце. Некои работи не испадна, не од моја страна или од нивна страна, туку едноставно од промотерската страна од Европа. Затоа што имаат они промотери, или во држава каде што они идат, имаат локални промотери, каде што се работуваат со нив. И тоа не испадна тоа за во Италија. Сега се планира нешто во Мајами во јуни. Тоа би требало да биде голем евент. Ја за сега немам подетални информации, да не кажувам нешто, да не лажам. Така да тоа е. Ти беше спремен да се бориш сега? Да, јас спремен да се борам било кога, дали е февруари, март, април, кој датум да ми даде, ќе учествувам. Сега, кога спомнавме за карате комбат, за како ти изгледа тоа однатре, ајде сега за Bare Knuckle FC, како ти изгледа маркетингот што го прават последната година, Конор Мегрегор, целиот хајп што го дигаат? Маркетингот е на највисоко ниво, значи без муавет, значи нема муавет за тоа дека Конор Мегрегор малце во него стил, малку контраверзно ги промовира сите тие работи, ама реално да збориме, тој човек е роден да биде промотер, разбираш, затоа и стигна на тоа ниво, затоа што од прв ден он беше најгласниот човек што постои во UFC, затоа толку искешира, затоа што дефинитивно е црн појас кога станува збор за тие работи. Да ти е мерак да гледаш пресконференции со Конор Мегрегор, затоа што оригинален е, тоа е он. Измисли тоа, буквално. Он го донесе, баш така, он го донесе тоа. Сите, знаеш, пробуваат луѓе да го имитираат и пробуваат да малку да бидат гласни како него и да прават драма на пресконференции, ама мислам дека вистинските фанови како да приметуваат кои се оригинални, а кои се wannabe на некој начин. Кога сега ја да почнам да правам таква галама, мислам дека малку ќе биде неоригинално, затоа што не сум се градал како таква личност и секој треба да си има како свој имидж, свој стил. Дефинитивно. Мислиш дека ќе се бори пак Буфоцон? Тешко. Договор
Да, он вика дека е уште потпишан, дека треба Да, тоа е официјално дека имаше 2 борби Истанбул. на некој начин да, мислам, ама како стојат работите сега и како движи он, мислам дека наскоро нема да се бори нигде во нигедна организација. Дефинитивно Но најверојатно. не се знае, пак ќе кажам. Мислам луда глава е тоа, не се знае што умеам, но Да знаеш какви одлуки носи неговиот тим, он какви одлуки носи, збори дека сака да се бори во Бернакл, постојано промовира дека ќе се бори, постојано збори тоа, дека ќе учествува на одреден евент. На некој начин, јас мислам дека е дел од промотерската пропаганда. не мислиш дека би се бори? Добро е. Ако негде би се борел, тоа би било во UFC, затоа што UFC е моментално најуспешната организација на светот, која што има значи најголемите финанси од сите можни организации, и ако некој може да му понуди одредена цифра, тоа е или UFC или да се бори со, нели, кој што најавува со Логан Пол. Па тоа веќе до негде како да го дефинира дека ќе се бори на Индија, како се, нели, они имаат како рихат сезон, не со такво прав. Значи он може да се бори тако, или да е мисмеч, мисфит се викаат тие борби, мисфит борба со некој инфлуенсер, каде што ќе биде за огромна сума, каде што ќе нема никаков ризик од он да биде во опасна зона, да кажеме. Или ќе се борим, да, или ќе се бори во UFC, во Бернакл, можеби некогаш понатаму, down the line, што се вика, затоа што BKFC се уште нема такви цифри што би можело да му ги понуди на Конор Мегрегор. И зашто би се борел, реално? И тоа сакав да те прашам, се вака веќе по некое лично прашање. Мислиш дека тој фајтерски инстинкт, мислам општо, он реално нема ни зашто да биде толку околу борење, ни општо да нагласува дека ќе се бори, пак е тука негде во тој круг каде што сигурно ќе се бори. Јас искрено моје мислење дека ќе се бори во UFC уште една и сигурно Бернакл ќе го направи тој маркетинг да се бори Мегрегор. Мислам дека тој фајтерски инстинкт, ти си борец, ти со сигурно многу подобро го знаеш, осеќам како кај него на сите тие пари како да не престанува некако му се гледа и како ги гледа борбите и како е се некако тоа не умира на страна, бидејќи он сигурно не влегува на пример за договор во борба, не верувам дека сигурно некој друг степен на размислување одлучува дали ќе влезе се во таа борба со кој, нели, ќе одлучи да се бори. Ми изгледа дека тоа фајтерското кај него преовладува се уште и мислам дека да, можно е дефинитивно фајтерското преовладува но подлабоко кога станува збор за борби и за такви работи, подлабоко е отколку што изгледа вака за обичните фанови. Значи, повеќе бизнис него што е спорт. Реално, 2025 веќе ова е бизнис, а спортот како да избега од сцената, нормално треба да си спремен и да можеш да приуштиш шоу, но повеќето одлуки се сведуваат на бизнес на крајот од денес. И не одлучува сам он, како сам агент, одлучува целиот негов тим, одлучуваат промотери, одлучуваат луѓе што ќе имаат смисла, ќе им има смисла таа одлука од пак ќе кажам, од бизнес аспект, каде што сите ќе да работат на некој начин, така да не можам да знам, не сум блиску во неговиот круг, да ви кажал дека он ќе се бори или нема да се бори, ќе видиме. Сега го сме тука да испратиме, ме интересира како ти легна таа транзиција. Сега спомнавме карате комбат, улична борба, значи лактови чуда, ти беше шампион во, нели, голи раце, бокс со голи раце, ништо друго. Како ти дојде таа транзиција, ground and pound, клинч, ви има веројатно некои нови аспекти на борење кои се у карате комбат, кои треба да ги уклучиш, мислам веќе активно ги уклучиш, веќе 3 пати влезе на тој пит и имаше борба. Како ти лежат тие работи? Веројатно имаш и џиу-џицу и сите работи околу тебе се доста и ММА борци. Па,
На почетокот ми беше многу комплицирано, не можам да кажам дека многу лесно ми дојде таа транзиција. Значи, тренирам со луѓе што се од висок левел и кога ќе дојдеш кај луѓе од висок левел во нивната бранша, дефинитивно се осеќаш инфериорно. Борењето ми беше најтешкиот дел. Сите тие нели кикс, ММА спаринзи со џиу-џитсу, со борење, со 5 рунди, 5 минути рунда, не на тоа навикнав, значи преминав од 2 минути рунда на 5 минути рунда. Каде што едното е само со раце, тоа го правам цел живот, другото е со све. Се останат. Буквално. Да, и како мало дете се осеќав на почетокот. Значи, многу луѓе, нели, на спаринги, знаат дека сум страйкер и воопшто не сакаат со мене, нели, страйкинг. Од прва рунда ме собрува доле и, нели, треба да стануваш, да се бориш, да се мача, да се тргаш од тие, да. На тренинг мислам дека по 200 пати ме гушат. Ама како поминуваше време, нели, се адаптирав полека на тие работи, полека почнав да учам, нели, и транзицијата е дефинитивно тешка. ММА е сосема друг спорт. Поготово кога почнуваш на 28-9 години, тоа е, мислам, како да учиш странски јазик, знаеш. Тешко е, дефинитивно. А колку влие, например, еве сега ти имаш искуство 5 борби, ако не се лажам, Бернакл ФС, 3 борби карате комбат, колку влие на самодовербата кога влегуваш, например, кога влегуваш во бокс со голи раце, пред цел живот го правиш тоа, колку влие на самодовербата кога знаеш дека сега и друг арсенал може некој да извади и слично, или пак као Џон Џон што вика борба е борба, као не размишљаш ни толку на тие работи, пак е фајтерот од тебе, колку вака лично? Па мора да ги земаш во предвид тие работи. Значи влие на некој начин и да, поготово на почетокот, пак ќе кажам, значи првиот месец и првата борба и многу ми беше психички тешко, затоа питам чеки сега да не влезам, да не ги дадам колена, знаеш, да не ме удри сега со ова, чеки да не ме слобори, знаеш, ги размислуваш сите можни сценарија, затоа што не смееш да се здале, да може стварно да. И знаеш како е со социјал медија, можеш многу вајрал да отидеш сега, како знаеш да те заспие. Луѓе има да направат какви све не мемиња од тебе. Се размислували на тоа стварно, Борец, размислували на тоа? И како не има луѓе на пресконференција кажуваат или на подкасти, ја знам сега дека ќе биде ова тешко меме. Гледав баш со Џастин Гејч, извинете, прекинам преска конференција за борби во сабота, нели се бори со Физиев. Им го спомна демек целата борба прв пат ја гледав со Холој и вика што ќе каже за последните 10 секунди, па вика па тука ја стопира. Нели нокаутот од Холој последните. Вика тука ја стопира, вика нема што. Да, нема, многу е. Мислам и да гледа кул за сите за цел свет, ама е, мислам лично и да си, не знам, какво е чувството. Да, тешко е едноставно, ама како што борец на некој начин ги прифаќаш тие работи. Ги прифаќаш сите исмејувања, критики, што и да се, разбираш, кролања на социјал медија, затоа што на крајот од денот кој ќе ме трола? Некој што не влегол во ринг никогаш, кој ќе кажува? Сигурно никогаш нема да видиш некој како Конор Мегрегор или или успешен човек како Џон Џонс да ти се исмева дека си бил нокаутиран или дека си изгубил борба. Значи збориме од елитен кадар, од висок левел луѓе, никогаш нема да ти исмеваат на нешто што ти се обидел да направи, да знаеш, ти шут па да старс, што се викаш. Во ние да случи. Така. А сега ме интересира за транзицијата за ММА што спомна, имаше период да размислуваш за тоа, спомна тотално различен спорт, ама има доста па и примери, но највеќе од борење, например, како Даниел Кормиер и такви некои ликови што после 30-та тек имаат влезено во ММА. Да, има после 30-та влезено, ама види ни е по годината, он е олимпик левел
борење, разбираш. Значи најбитно е сепак борењето, мислиш за ММА конкретно. Корењето, јас сметам дека и мислам дека многу луѓе се согласат со тоа дека е дефинитивно базата за ММА спортот, затоа што гледај кој реално треба само да гледаме кои се на топ 10 листата. И тоа се борачите. Значи Дагестан се моментално се нели Џорџија, тие што имаат на некој начин самбо позадина, што имаат боречка позадина, тие се луѓето што доминираат во тој спорт. И нели имаш и страйкери, ама страйкингот на некој начин можеш да го избегнеш со борењето, како што правеше Хабиб низ сите тие 30 борби, а борењето не можеш да го избегнеш со страйкинг. Затоа што Или многу потешко. 3 рунди по 5 минути, тоа се 15 минути, ти треба цело време да бидеш на ролерки, што се вика. Сега следно што ме интересира да преминеме таа целата фајтинг сцена во Мајами. Познат е као град на едни од најпознатите фајтери, UFC фајтери, познати таму се Колби Ковингтон. Ти ми спомна дека со него си имали можност и да правиш спаринг. Хорхе Масвидел, да, греплинг, да. Масвидел и уште еден тон сцена од Мајами и луѓе што се таму. Како изгледа тоа таму? Колку џимови има, како се тренира, кои се тренери, кој се доаѓа да тренира у Мајами? Има многу џимови, брат, каде што има увек се борци од висок кадар, има многу луѓе од Русија доаѓаат во прават завршниот дел од кампот, оде во Мајами, мислам дека веќе станува меката за борешки спортови. Отворено беше Лас Вегас и Калифорнија. Сега полека сите прават традиција во Флорида и нели Дена Уајт ја сака малце и политиката овде во Флорида, републиканци сеш. И се премесуваат на некој начин. Зорно е, не знам како да ти кажам, мотивација имаш од секој аспект. И многу интересно што луѓето не ги доживуваат така, например, идеш во супермаркет и треба ќе видиш некој Алекс Перир, нема Алекс Перир, ама ќе бидеш например Отел Пекам, можеш да го видиш, што е познат онашки рагбист или амерички фудбал. И знаеш, он си пазари, луѓе поменуваат околу него како, знаеш, како обична граѓа. Сега ја што доаѓам од Македонија, како гледаш вака ингеш. Он ли е мели? Видел дека да. Така малце луѓе ги доживуваат како суперстар, ама и како да им е секојдневие, не знам. А мене ми е многу голяма мотивација, знаеш, со Колби правиш. Каков е Колби вака? Важи за, нели, во ММА, се за тие што го знаат, сигурно сите го знаат, 2 пати или 3 пати се бореше и за титула во УФЦ. Важи, нели, на амерички кажам душбек или многу таков карактер има, некој чуден, лош би рекле. Како е приватно? Искрено се осеќа дека е друг или? Да, значи многу коректен, со голема почит, со респект, со еве, например, ние се бориме, правиме џиу-џитсу на некој начин, борење, тренинг, и се гледа дека нема комплекси, го паќам за врат, ми кажува додека го пушам, ми вика немаш ништо да му премени во друга позиција, он ме фаќа например во армбар и не иде да ми ја схрши раката, например ми кажува, дава отпор, ама например не знам 30-40%, каде што јас се уште не можам да се извадам од ситуацијата, ама ли дава совети, знаеш, пробува да ми укажем нешто, да ме научи. И тоа се луѓе што им ја гледаш големината, каде што
чим не сака да ти докаже колку е он силен, колку е он успешен, колку е он супериорен, чим не сака тебе да се докажува. Значи нема потреба едноставно. Не, сваќаш дека има само доверба, дека е многу корексен, дека сака да помогне. Знаеш, работиме с 3 годишен заедно. Пред тоа работевме и например веќе те види изморен, те бутка, те мотивира, ајде, уште една рута. Океј, нема муавет, не знам како да ви кажам, како спортиста, како човек, може да кажам и усатав на крајот од тренingот мојка, не те сметав мојка за лабов, искрено да бидам. Викам, сори, имам високо мислење, не сум имал високо мислење до тебе, му кажав, знаеш, нема потреба да. Викам, не сметав дека ќе бидеш коректен, викам, фала и за приемот на тренинг, фала ти, не разбираш, се беше супер, се беше. Значи тој карактер што го представува е за продажба само. Мислам, ужасен го представува, буквално се тие што ги испратиле прес конференциите, знаат до кои граници оди или дали има граници. Сега луѓе знаат дека, како што кажам на почетокот, ова е бизнес. И ти мора да ставиш маска, да продадеш борбата, за да собереш луѓе, за да имаш pay-per-view, за да добиеш поголема цифра. Он не е од секогаш овој човек. Значи, него се после сите победени боксери во Градзо повика, ова ти е последна борба, само да знаеш, не ти го продолжуваме договор. Значи, негова причина е во салон. Често се случува тоа во УФЦ. Многу напорени идеш, не си атрактивен, она, нема да ти го продолжиме договорот. И тоа што ни ја става маската, и изгледа во образив, го зема микрофонот и збори најодвратно за празил, и од тој момент они имели почнал продолжува во ствари да го путка, и он ја гради оваа цела персона уствари што ја има, и станува најодвратниот човек во UFC, што сите го мразат, иде по секој и секово, збори најодвратно за сите. И тоа е совест. Вика тоа ме плаќа, тоа продава, тоа ќе правам. На некој начин не е продавање на својата душа, да речеме, selling soul to the devil, ама ако може кога го направиш, направи. Така. Ајде веќе коментиравме борци, уште еден борец во 2 слики на твојот профил го има, Алекс Перира. Шама, сите го знаат, можеби број 1 борец на планета моментално. Оваа сабота прави 4-та одбрана на титула, буквално сензација. Каков е он вака? Како човек, што би се рекол? И како борец, мислам, како изгледа таа физикалија во живо, како би ми објаснил тоа? Ако го видиш него, како прави shadow boxing, значи ќе го подцениш максимум, да не знаеш например кој е. Режеш не со луѓе спарингу од прва. Значи, начинот на кој што он ги фрла рацете и нозете е сосема неправилно по Федеру, по текови и прокеси по книга, не иде по книга. Се ќе почнеш да правиш спаринг со него, сваќаш дека човекот е чудо на природа. Затоа што начинот на кој што движи, начинот на кој што ги фрла ударите, прецизноста, смиреноста во самиот ринг, се му е на највисоко ниво, што е доста необјасниво. Нема некој физикус да речеш страшен е, едноставно е висок, има нормална градба како висок човек, има многу фошакари што те поразвиени од него. Не е страшен, кој те речеш, кој ќе го видиш вака у тело, ама некои луѓе едноставно се имаат fighting IQ. Да се Jon Jones, Alex Pereira и Jon Jones, никој Jon Jones како тело да има некој си страшно, или некои мускули огромни, или не знам, некоја си страшна дефиниција.
ама цел живот е на брвот, затоа што едноставно има fighting IQ и го разбира спортот, нешто како Мејветер во бокс. Кој да тојде, Знае да победи. ги знае ситните детали. Разбира се, знае каде што треба да направи, во кој момент го знае тајмингот, во ситни детали. Мислам, тоа е дури и лудо на кое ниво е Џон Џонс, мислам тоа дека не искрено вака не се ни споредува со ништо. Баш гледав едно видео на Кормиерке што објаснува во вториот меч нокаутот кога го сопнува, прво нели го удира со хајкик, лев хајкик, го зашеметува и не оди директно го заврши, туку му прави као сопка, го завртува во круг за да го поремети уште толку главата и доле го завршува, што е реално не знам кој сценарио тоа би го Го гледаат дишењето ти, гледаат чекорите, гледаат колку пати трепкаш, што се вика. Гледаат, го гледаат движењето на рацете, каде што, во кој тело грудата што правиш, на каде движиш, ако фрлам овој удар, како ги креваш рацете, како ги спушташ, дали реагираш. Тоа се ситни детали што треба да си премногу смирен во кафето да ги во рингот, за да можеш да ги приметиш, треба да имаш fighting IQ, треба да ги познаваш сите тие работи. Едноставно, тоа се луѓе што се, ја ги вика freak of rage. буквално. И тоа ги има и доста, мислам дека целиот врв некако на UFC буквално, јас и ти приватно тоа зборевме. Сите што се на Сите категории, да. распирање, го имаат тој мајсет. Буквално лудо. Пак ќе кажам, на крајот од денот се сведува работите о минимални детали за да можеш ти да видиш тројенак. Иначе не мога да влази од тројенак до прој 2. Тоа се минимални детали. Иначе дека прој 1 во светот прави подолги тренинзи од прој 2 и од број 3 и од било кој на елитен левел. Дури луѓе што тренирам јас, дали тренираат по 3-4 хват лепо. Значи, кога станува збор за тренинг и кога станува збор за физичка работа, сите го прават тоа. Јас тренирам. Дури и аматери некој веќе го прават. Значи, сите тренираат, споѓаш од hard work, everybody works hard. Значи, не е само hard work, разбираш. Ти, значи, не помислувај на светски успеси ако не тренираш. Кој што треба. Ама, едноставно, некои детали Буквално тоа како да се надорзен. во джудо на олимписки левел, така и во тенис, така и во бокс, во ММА и така натаму. Во сите спортови се минимални детали. Секој тренира максимално, секој прави рекавери максимално. Веќе цели тимови се инволвирани во секој спорт, така да сите се врвно спремни да кажам. Анализирајќи се себе си вака конкретно за бокс со голи раце, што мислиш кои беа кај тебе тие ситни детали што го направија тој роуд до титулата? Многу за брзо време ти дадоа шанса релативно за брзо да ја нападнеш и да ја освоиш кога ти беше дадена шансата. Што гледаш кај себе ти, например? Од страна сите знаеме дека влегуваш буквално лудо на противникот, сакаш да ги убиеш, имаш некој див стил што привлекува, што е атрактивен. Тоа е тоа што ме избојува. Значи, Макс Холовеј кажа, подкаст вика, ти можеш да си поспремен од мене, пофизички и силен, по прстот, по техники припремен, але би пасошот за крајлина. Значи, јас можам да отидам во темна простост, јас си можам да седам во момент каде што ти ме удираш и ја не панич. На некој начин го уживам. А некој ќе се кажа, нели, тој го гледа као омрос, како рефербиран, како што и да е, ама како сакаш наречи го, тоа ги имам. Го имам тој пасош за да отидам во таа темна просторија, да останам таму и да сум сосем, значи, окей, воопшто да не ми смета тоа. Ето пак да пробувам да излецам
од таа простори. Значи можам да седам, ама и битот ги добре дојдува само да дојде. А најдлабоко што отиде во тие 5 борби Бики ФС која беше? Претпоставам за титула. Да, за титула не беше. Зашто не ја памтам таа борба. Не. То воопшто не памтиш, тоа го имаш изборено веќе. Као тотално автопилот е? Не помнам. Не, автопилот, ништо на пап. И се гледа сам можеш да видиш на крајот. Има некои белови каде што може да ми ја видиш уста да прашува што се случува, што слави нешто ста време. Бидно. Значи не е фишме паварго. И тоа самото тоа ти кажува дека не од свеста ми е дека не само свеста, не е само да збориш. Знаеш, некои луѓе зборат свесно, јас сум спремен да умрам, јас сум спремен ова да направам, она да направам, ама подсвеста некако ќе ти да штом добиеш одредени удари или штом паднеш на земја, некако ќе се разбуди свеста, викаш, абе не вреди ова, знаеш, што правил, почна да ти работи таа свест на некој начин каде што е тоа на репол, сатома ништо секој нормален човек би го помислил тоа. Ама кој спорт не треба да се бачи многу нормален. И не подсеса ми е кој што виде на самата борба за титула. Ја воопшто немам проблем да се порам со потрес на мозок, со што и да е око да го извадиш, ќе продолжи тоа. А колку е таа... Преска те прашав дали на борец му поминува тој момент на нокаут низ глава, како би се осеќал, како би изгледало тоа, дали го доживува као некоја траума што уште не се случила, а ме интересира околу тие работи, например удари во глава, тоа исто доста често зборена тема. Како размислува сега вака, као буквално те прашам као на муабет, како размислуваш ти за тоа? Станувајќи одејќи на спаринзи секој ден со потешки луѓе, со боксери, со разни, то некои што сака да се докажуваат, борби да не зборам тоа. Кога водиш во спорт мора да знаеш дека ќе се скосиш со одредени последици во животот. Дали ќе бидат површни повреди, дали ќе бидат, нели, проблеми околу не боли пичма, не бола брапсете, имам артритис, имам што и да е, ќе се сносиш и со посериозни повреди, може да дојдат до шкодување на мозокот, може да на меморија, може да дојдат Алцхаймер, до Паркинсова болест, до нели, да не ги набројувам сега. Знаеш сите можни работи што може да се случат и до најекстремното може да дојде до мозочно крварење и до смрт. Ама тоа го имам прифатено уште одамна, тоа воопшто не ми е проблем мене. Јас ја имам прифатено смртта како дел од живот, така и нијат прифатено и повредите како дел од живот. Што и да се случи, на некој начин викам тоа е, разбираш. И нема некој си оброто, опеспунту, веројачком површна. Викам тоа е, тој пат го одбрав и мора да знаеш кој пат го одбраш во живот. Ја се држи на тоа. Сакај да бидеш успешен во компјутери, што и да е, да сајбери ги се такмичиш со вакви луѓе или онакви луѓе што се од висок кадар, така да бидеш, не знам, Илон Маск или не знам кој да си, ги прифаќаш работите што доаѓаат со тоа. Треба може да биде, можеби ќе треба да седиш 15 сати пред компјутер на ден. Разбираш, може ќе има дозвано оштекување на видот или што и да е. Што нема последици во животот, кажем. Ако работиш констракче, мели, правиш куки, згради, што и да е. Знаеш дека еден ден ќе да боли кишла. Ако работиш со паркет, знаеш дека пишеш хемикали, то нема оштетување. Мора да ги присвати се водите. Ако секој ден идеш и викат, лани денеска да удри ова, што ќе правам? Тоа е, ќе пробуваш и да го правиш најдоброто што можеш да го правиш и да. Тоа сакав да те прашам, дали гледаш да балансираш, дали пак го имаш некаде тоа? А балансот го правиш со тоа што
читаш работи, гледаш, слушаш подкасти, пробуваш да се набоградуваш на умствено, јадеш здрава храна, пробуваш да сонот да ти викаш што и работ можеш да ги правиш суплементација или течно полага околу одлокот. И ситни работи можеш да ги правиш ти кога става збор од твоја страна што можеш да направиш. Друго нешто помој да направиш, има зерба едноставно Господ и да те веруваш дека да зербата е тоа што како на некој начин ми трга притисок од било што и да е. Ја знам дека ги последици, ама тоа ја го образува и поуште не било неја, да ништо друго не. И this what it is. Значи тоа е тоа. Кога идеш во и пример да извинеш ме прекинувам ома. Ако идеш сега има војни на светот, ако идеш во војна, се рекрутирали и идеш во војни. Ти ако мислиш секој ден, не тенес може да упора. Може да би дојде тоа како мисла, нели нормално е, како човек да дојде. Ма тоа не е значи дека ќе седиш во бункер, ќе се криеш цел ден само за да преживееш. Значи ќе идеш и викаш тоа е. Го прифаќаш тој дел од војната и ако те послужи среќа, ако имаш верба во Господ и ако не ти било тебе пишано да умреш, едноставно ќе да направиш најдоброто што можеш и да преживееш и кој да. И купуваш нови дела. Не помериш. Сакав следно да продолжиме како го замислиш твоето враќање на Bare Knuckle FC, ама оваа тема сега што ја начна ти, морам да те прашам тоа што сакав да биде на крај. Ми кажеш како се гледаш ти во моментов, што правиш, кои се твоите дели размислувања, каде си во кариерата, што е она што го хаслаш, нели амерички кажано, што е тоа што моментално ти сакаш да го постигнеш, тоа што го бркаш. И на страна после од како ќе се реализира, нели ќе збориме за Bare Knuckle FC, за враќањето, напад на титула Европа, слично. На каков мајндсет си моментално? Живееш во Америка, во Мајами, тренираш? Цело време е истиот мајс. Значи нема простор за консорт, нема простор за и да ши се осетиш дека ти и шиваш во животот, дека почнуваш полека да се прегаш од патот на овој спор, на комбат спор. Барем ја така ги доживувам ке работи дека репко задоволен човек во животот, дека ќе може да се бори. Затоа и ќе се надам на тоа дека Конор би се вратил, затоа што нема што нема више на светот. И многу е тешко да се репрограмираш кога се ти е овозможното, имаш статус, пари, слава, успех и така натаму. Значи истиот мајсет го имам, исто до тоа дете од Јорче што тонувал да во светски успеси, тој сум искиот. И така ќе продолжи. Сега дека не ја завршам кариерата, ќе го имам тој глад. Во моментот кога ќе го имам тој глад и тој мајсет, ако го избувам, тогаш само ќе дигнам дело со лана. А на скала од 1 до 10, реков пред 18 месеци остави светска титула до 165 паунди во Bare Knuckle FC. На скала од 1 до 10, таа глад како варира моментално? Само нека да ми кажеш искрено каде си моментално баш пред сега, пред големи договори, идни? Значи нема простор за било каков разлик. Значи некако можам да ти кажам дека се на 4 и 5. Значи не го сакаш доволно. Сакаш ако глава ти е околу 4, 5, 6, 7, значи сакаш да направиш пари да го гледаш ова како своја работа. Side hustle. Прикојам, да. Значи наја си работа, слободно и кога можеш да се бориш за било која организација, бори се и направи пари. Ако таа ти е флот. И многу тешко дека ќе победиш во Bare Knuckle борби, затоа што во моментот кој ќе те удрат, баш ќе се појават тие поени што ти фалат да во тоа 10. Тие 4%.
Да, ќе се појави тој ќе почне да ти збори таа подсвест Да се откажеш. и стрес. Да, ги рече што правиш бе, ајде и бака и така поише заработуваш од друга работа. Знаеш, многу гласови ќе се појават до главата штом слабне. Знаеш дека почнаш веќе. Чиме глата десетка, како замислуваш твоето враќање во Бернакл FC? Сакаш, еве сега конкретно, одма би сакал да одиш на шампионат, предпоставувам? Или не ти е приоритет? Нема да ти да? Јас се нафаќам да се борам со било кој. Стакам немам некоја посебна желба, затоа што желбите на крајот од денот и кој ме прашува мене, јас се кој сакам да се борам. Јас сакам да се борам и со Еби Алварес и со Конор Мегрегор, сите сакам да се. Майк Фери, кој е се таму? Кој сакам да оди, вако, ама ќе кажам фак, ова е бизнес и не се работи да ја што сака или мојот тим што сака. Што има смисла да организацијата и за мене, значи заедно гледаат. Они гледаат прво како би направиле тоа пари од овој евент, ако ти би учествувал на тој евент, а како би направиле пари ова индивид, то туго човек, значи тебе треба да има смисла да се сопадне. Ипак е да од нивна страна треба да има смисла. За мене се има смисла. Кој сакаш сега? Значи не размислаш така за работата. Сакаш само да ставиш подпис и да добиеш датум и да влезеш. Подпис, да влезам и да докажам на светот дека таа титула е моја и тоа е тоа. Крај на приказот. Значи нема потреба од философија многу. Пака сакам, онака сакам, не знам, ова ми е планот. Ништо нема да биде по мој плац, ако гледаме така. Затоа што јас можам да речам сакам 2-3 борби со овој, па после сакам за светска титул, па после сакам во Тупаи да отидам, па сакам со еден шејх да заподпишам договор, па после сакам со Конор Мегрегор да правиме exhibition матч. Значи и можеш да кажеш со ништа што сте до утра може да кило да пиеш, ама не е да така работи, да ова е бизнес, пак ќе кажа. Можеш да правиш планови, да пребереш може би до негде, ако сакаш да се бориш на Олимпијада и да знаеш, сакам да се борам што овој од Узбекистан, па после сакам да се борам со овој, не знам, Хајдајт, разбираш, од Русија, па Вало, па Цану, па сакам после да си ги испитам силите со некој си од Балканот и да стигнам до медаља. Ама ја да правам планови, не можам да правам планови. Прво, второ, стварно не се интересира кој ќе стои пред мене. Значи, иш не ме интересира. Најдобар другар да стои пред мене. Тоа е душ. За овие 10 минути Никој не те тераше да влезеш. сам после борбата ќе заврши, дај Боже се да, нели, ако заврши како што треба, идеме и да почна сам клиеш како да треба. Тоа е интересно исто прашање ми е. Колку лично сега гледаш, например, некој од твоите противници, бивши ли идни шампиони да го гледаме, колку гледаш некоја реално мрза спрема човекот што тргаш на него или поише како физички објект, колку е реално нака баш да некако како да саеш да повредиш некој, да му нанесеш штета, мислам мора да го има тој дел, нели нормално, бидејќи ти треба да го удираш на лоши места, да. Да, значи во рингот сите сакам да има, да сам во рингот мајнсетот не сакам да го опишувам, зашто дури затвор ќе наставам. Age restrict. Така ми е мајнсетот, говори, значи ида кон до крајот. Сакам да би наштедам до најможен левел, разбирате, значи све што мога да ќе направам најлошо, ли ќе направам. Ама ги немам тие размислувања набор од рингот пред борбата или после борбата. Значи бизнес е све за мене на крајот од денот. Сите доаѓаме, сите се бориме затоа како пробуваме да направиме пари, да направиме
одреден статус или од љубов и што и да е, ама нема никакви не пробувам да не инволвирам, не само што пробувам, не инволвирам никакви емоции према готивникот. Значи, не идам бумна, просам овој и не знам, него сакам овој. Барем до сега не било така, затоа што никој не ми Да си немал лично, да. то лично. Да. Ако некој ги премине границите за да спори за одредени работи или да прави одредени работи, да би било лично. Бернакл FC најблиско што има дојдено до Македонија е Бугарија, ако не се лажам. Минатата година имаше, така? Да. Како ти звучи тоа? Општо како гледаш на тоа, дали би ти значило да дојде тука во Скопје? Нема никаков евент, ние зборевме приватно FNC, исто организација балканска што доста растура периодов и буквално и на европско ниво може да прави забележителни резултати со полнење по 20.000 сали и слично. Како ти звучи борба негде блиско тука? И како би се чувствувал еве конкретно да бидеме борба во Скопје? И со кој може би сака? Нема нешто што тоа што може да те гледа најблиските каде што може да учествуваш и да постигнеш успех. Или тој сегмент од мотивација сум го немал до сега, каде што пример сум и мајникан дека да ми биле на борба и некој од најблиски ми родни ми сум го немал тоа до сега и дефинитивно Ќе сакаат да те гледаат и домашните? Не сум сигурен до тоа. Дефинитивно би зашол. Малку е пребрутално. Велим. Дефинитивно тоа е сон на устам дека на секој спортист. Ја секогаш сум сакал, мерак ми било сум сакал Олимпијада, тоа како дете сите погледна Олимпијада како најголем успех, да бидеш дел од репрезентација на својата држава, да бидеш Така. човек што ќе ја представува својата држава, Така и треба, да. се или пее имна, барем како човек што ја сака својата држава, мислам дека тоа е мотивација за секој спортист. Сега ја спомнав и FNC, а ти нормално планираш Бернакл FC. Сега морам да те прашам, значи идеално сценарио ако биде FNC Скопје, мејн евент, некој мора да го донесе овој спорт. Тука јас приватно ти кажав, ти си единствениот, некако ти онака некоја дјути буквално да може и да направиш нешто за тука, за да се направи некоја поголема сензација, бидејќи сигурно таков некој настан би направил многу. Сега сценариото е Скопје, ти излегуваш со страйк, претпоставувам, и кој би сакал да има спроти тебе и некој од овие балкански познати, веќе сите се веќе на ниво на звезди, малте не, поради самата продукција, моќна на промоцијата. Кого гледаш проти себе? Мора да ми кажеш еве. Искрено, стварно ги поттржувам сите што се борат од Балканот, немам некоја шеф конкретно за да се борам против некој. Сам дека сакаш да извлече некој име се од мене, да кажам Васа, ама не. Васо беше легенда. Што знаеме сите дека дури како тете што се вика 2008-2009 сум гледал борби. Оне веќе највитури и пензионирање се потржуваме еден со друг постојано. Знаеш која е килер борба, извини што те прекинам? Килер борба. Ти со Урош Јуришич. Словенецот имаше една Бернакл во FNC, мора да испратиш таа борба. Иначе ММА борец, си има и на Белатор тепано. Ќе ти пуштам после видиш. Баш така како 77 е он, да. Велтераш. Имам проблем. Никој потржувам сите и баш ми посакувам успех на светски успех на сите од Балканот, да што знам од каде доаѓаат и колку е тешко да се успее од било која држава на Балканот, на сите има постигнат
каде сте придобил договор со било кој име на тој договор, значи го потпишувал, и што не размислувал, тоа уопште не е, не ми мров да пак кажа. Најдобар бугар, зашто не би се порос? Така, апсолутно. Значи, кој ќе дојде во Скопје, нека му ја мисли, веќе сега пред да привршуваме, малце почна, ме гледаш ти добро? Да, сега и кај тебе се разбистри малце. Сам да се извинам на сите во овој момент, поради техничките проблеми, сепак сме на не знам колку илјади километри раздалечина. Тие се условите моментално кога ќе дојде во Македонија, обавезно ќе направиме извинување за овие технички проблеми, ќе снимиме во живо. Се уште едно лудо сценарио, па полека да се одјавуваме, веќе саат поминавме. Сценариото е јуни, Мајами, имаш една warm-up борба, уште една title eliminator, го нокаутираш Стаут, тука Конор во меѓувреме завршува договорот со УФЦ и имаш понуда за таков некој лут меч. Конор е негде твоја килажа околу 165, верувам таму е најмечен килажа, тоа е некој супер lightweight во MMA, ти си 165 паунди или околу 75 кила е тоа, ако не се лажам. За тоа сценарио сакам да ми го искоментираш само. Не е она сценарио, ќе му ги известно светло, тоа е шики. И да знаат како е мојот стил, дека нема многу извинење, дека го имам паспошок, можам да отидам каде што многу од овие луѓе не се спремни да отидат, и видовме на претходните негови борби дека не е веќе истиот Конор Мегрегор. Има и екзит карт. По постигна успехот, дефинитивно неговиот успех е феноменален. Тоа е неговото време помина. Значи, џабе спори, џабе може да, ако ја да кажува, дека и да дојде. Дај појме се деси такво серио, треба да ќе му бидат играсени во прва рунда. Мислам, ова не е да лудо некој сценарио. Иста килажа сте, 3 нокаути во твој стил. Лудо, пак ќе ти кажам, ова е бизнис аспект и сигурно нема Конор Мегрегор да се бори со кого од Македонија. Од како би му имало смисла него тоа да направи пари со он пробува да бори со лога, али сега кого ќе му направи пари него. Единит што ќе има бенефит од таа борба сум ја. Но сепак, Па сигурно да стаи торба у глава. па добро, сепак имаш за 3-4 борби, Бернакл FC се развива, уште појак станува маркетиншки, продукциски, ако ти ги гасиш како претходно, се е можно. Дај Боже, шо... Па ја мислам дека е таков комплексач што мислам дека он не би размислил така, дека би сакал. Мене ми изгледа толку ненормален. Сега пак е ти што викаш се е. Да, дај Боже, чулте Господ што ви рекле. Гого тука полека ќе се одјавуваме. Фала ти многу што не испочитува, што одвои саат време. Знам дека си цело време од тренинг на тренинг, работа исто така. Не е ни лесно ни да се живее во Америка 2025-та. Ти посакувам многу среќа. Секако сме во контакт, тука сме за поддршка, верувам и сите што ќе не гледаат и цела Македонија. Луѓе сакаат да те слушнат, те следат доста луѓе и се надам дека ќе имаме можност што побрзо да се радуваме, да споделуваме твои успеси, нокаути, борби и така натаму. Фала ти уште еднаш, пријателе. Фала ви на поддршката. Се надевам и вие ќе стигнете до светски левел, каде што како Ариел Халвани. шигура се порци. Да ги тренираш шигура се порци и ви ќе си борбици и ви посакувам
дефинитивно светски. Фала ти многу. Тоа е тоа. Јас тука ќе ја одјавам епизодата. Фала ви на сите што останавте со нас овие 70 години. 70 години, веќе не знам што зборам. 70 минути, 70 години. Па добро, не е лошо. Онака хин. Добро звучеш. Фала ви на сите што останавте овие речиси 70 минути со нас. Мислам дека имавме супер епизода. Ова беше 39-та епизода од Next Gen Podcast. Тука ја одјавувам. Уште еднаш фала. До следно гледање. Пријатно.